Потребата за ортодонски третмани често се јавува кај децата кога тие почнуваат да ги губат своите млечни заби и им растат новите трајни заби. Понекогаш приникнувањето на вторите заби може да се јави пренатрупаност, што може да доведе до неправилна линија преклопување, како што забите се стискаат во слободниот простор во устата. Ортодонтите се трудат временски да го постават третманот кога детето е доволно зрело да соработува и кога растот на коската е најбрз. Оптималната возраст за почеток на третманот зависи од карактеристичноста на деформитетот, што треба да се коригира, но сепак за најдобра возраст за процена на деформитетот се смета возраста од 7 години, бидејќи во овај период се совпаѓале и двата фактори за третман на одредени скелетни деформитети. Негде као околу 6,5 до 7 годишна возраст, кога ќе започне смената на денцицијата, значи млечната, кога почнува да се разнишува и опаѓа, почнуваат првите знаци на смена на забите и сигнал дека треба да се јави на ортодонција. Протезите, мобилните, тие што се во време кога имаме мешовита дентиција, млечни запчина и тек израстени нови запчина, тоа се шеските и централните инцизиви, односно првите напред запчина, од прилика тоа е време на прв почеток на носење мобилна протеза и првите знаци се јавуваат од прилика по неколку месеци на ефект од носењето на протеза. Контролите се секој месец, некогаш и побрзо, 2-3 недели или 4, зависи од возраста на пациентот. Она што е важно да се напомене, велат лекарите, е дека постојат безброј решенија кои можат да се применат за корекција на неправилно поставените заби, било да е од естетски или од здравствени причини. И сега, за разлика од минатото, се работи за побрзи и посуптилни начини кои се користат, а кои секако имаат и подобри резултати. Истражувањата покажуваат дека неправилните заби не се само естетски проблем, тие често се причинители на други заболувања. Затоа се повеќе се обраќаат и постари лица за ортодонски третмани, како превентива на други стоматолошки проблеми. Постојат различни мислења во однос на тоа дали процесот на поместување на забите кај децата е побрз отколку кај возрастните. Возраста не е, нема граници во ова професија. Значи, секогаш вика здрава коска, здрав заб може да се третира независно од староста или од 7 до 77 години во ортодонција може да ми види пациент. Начинот на контрактирање, чистење и мислам, одржување на фиксната протеза на пациентите на поголемите е многу полесно, затоа што тие разбербат, можат дисциплинирани да видат. И си имаме и техники за фиксната чистење, тоа се специјални четкици, специјални конци, специјални пасти, водички за исплакнување. Третманот на фиксна протеза кај возрастните, според доктор Поповска, било од една до две години, зависело од искривеноста на забите.